На македонски? На македонски. Значи, благодарам на сите што сте тука, особено на вас новинарите. Да ги поздравам и сите граѓани што не следат вечерва директно преку вас. Знаете дека на оваа лидерска средба се разговараше за две битни теми. Првата беше новиот контекст формиран после одбивањето на Европскиот совет за одбивање за започнување на преговори со Македонија и Европската унија, и втора тема беше беа изборите, односно одредување на датум за предвремени избори. Околу првата тема, само да се изјаснам кратко, немаше никаква дилема од никого дека нашиот пат е тој што е, особено треба да се залагаме додека не стигнеме до Европската унија, да се залагаме за европски вредности. Тие, имплементација на тие вредности дома кај нас никој не ги брани. Особено во владење на право, образование, здравство, подобар живот за сите граѓани, и не мора да бидеме дел од Европската заедница за тие вредности да ги имплементираме во нашето општество. Додека во однос на втората тема, разговаравме принципиелно кога би можеле да се случат предвремените избори. Принципиелно видовме дека многу ни е битно овој парламент да ја ратификува и последниот договор за полноправно членство во НАТО. Исто така и законот за влада требаше да го имаме на ум да се почитува. Ќе треба да имаме 100 дена техничка влада. И затоа дојдовме до еден датум кој консенсуално беше договорен од сите страни, и мислиме дека 12 април ќе биде еден ден за сите добар, ќе изгрее ново сонце, особено кај албанците мислиме ќе треба да има промени, долго очекувани, и мислиме дека тоа ќе биде во добробит на сите граѓани и на државата. Благодарам. Се ја, чот опционот ја антапура, не емит гачом, чот си партиит бајм чмос, чот бајд нрушими. Фалим дека. Десетичка по регистримин. Сај паркет регистримит, не мендоим се ајаш операцион дуот деполитизоот, да шумеран си, да дим саксишт, сад штетар ја нкад вент. Аш која е фунди, че еде политика штетроре, еде джитшка нкад вент бајн двасте нумраве, че ја нкад вент, да не се ндол, че регистримит бајат, да дуд бајат само шпејт, не се бајат нијетен кој куријана вас жедијат, ошт мир че дот кет дефокусим да нук дот политизоват, пор мендој се експертат, да нјерзе че дот кючен наат процес, дот а реализуен манјурен мат мир, мат дрејт моншме. Благодарам на сите, вијатно. Натрене мир. Натрене мир.